Во студио на Нова денес имам едно дете од лоша фамилија, Дарко Лешовски. Здраво, Дарко. Здраво, Барија. Како се носи со славава деновиве? Гледам дека хит си, тоа е очигледно. Уште од... Особено по социјалниве... Не знам, фрижидерот проверете, може и таму сум. И како ти изгледа сега таа работа со смешно, ова слава? Искрен. Смешно. Непланирано смешно. Некако... Ја се зезам со мои другари. Не да не ја сакам, него се трудам да заржам ладна глава и да сум индиферентен на тоа, како на нешто непотребно. Се зезав со еден другар Слава, сега, еј, сега славен си, славен си. Тоа му викам како да си богат во монопол, азорна обала, да ја имаш. Шо дека му, во монопол? Го посакуваше тоа? Не беше планирано. Како мислам, си има внимание. Последната песна од по промоцијата ти е една песна на која на тато и мама им се обраќаш и бараш помош од нив. Не барам помош, него... Ти се оди назад кај тато и мама? Не ми се оди назад кај тато и мама, него само... Знаеш, после сите оние неповрзани муабети околу тоа што е поезија и како е поезија, за на крај да заврши мрсна моја косата. Мислам, тоа ме нервира, ама не ме нервира мене лично, туку некоја слуја да забораваат дека не сум најден ја на улица и ја имам мајка и татко. И ниф им е тешко некојаш. И гледав... А они знаат што се случува? Знаат... За сите коментари по социјалните мрежи, околу па, Дарко, на тема Дарко Лешовски... Па не се на северен пол моите, мислам, имаат пристап до интернет, до телевизија, а добра, до... А зошто те... Не те израдува многу те позитивни коментари, а те погодија исто така многу те негативни коментари. Не да не ме израдува, не го тоа е... Да, предпоставувам дека си можел да антиципираш дека тоа е тоа, кога ќе излезеш во јавност, ќе го имаш и едното и другото. Не, јасно, јасно, но некојаш и too much attention ти пречи, ти смета. Замисли, не знам, ете на... На 1000 луѓе само фала да им викаш. Дори и тоа те исцрпува, се чувствуваш како клоун некој. Тоа е, ајде да кажам, тешкото и многу љубов некоја штети. И се си влезе во таа вода. Да, и гледам да не изгорам. И сега што? Гледам да се задржам ладна глава, да не изгорам, да не се филмам кој знае колку многу, да не па си ја соберам душата во грло и онака да се изолирам скроз него. Јас сум таков, и кога се борам сам во себе си, сакам да знаат дека се борам сам во себе си, дека не ми е се едно. Имаше една слика во таа песната што си ја читал. Тоа е вистинска слика. За тоа и мама? Да, баш за тоа, на тоа ме подсети. Кога беше ураганот Ендрю во Америка, тоа не знам... На Ројтерс ли е таа слика, не знам, ја паметам одавна. Фламингоси избегале од зоолошката, исплашени, и се пикнале во ВЦ-ата на метрото и се во еден ќош. И тоа ме подсети на мене и на... Се проледе себе моите, си во фламингосите? Да, на моите околу шо ми се најблиски, као горе има бура, сега нешто се ешава и не сакам така да се... Не се протнуваат по ВЦ-а од метро, него чисто да помине се и да е окей. Слава ја доживаш како инспирација за да продолжиш понатаму или... Јас... И какво е влијанието на целата на атмосфера врз твојата инспирација, која е прилично интимен момент? Мислам, ако многу ми е смешен тој збор или муабет, кога немам... Инспирација, барам инспирација. Мислам дека или го имаш тоа, или го немаш. Ако го немаш, нема кај да го бараш. Од промоцијата, една песна до сега имаш да пишено? Не. Колку? Па и тоа ме плаши да ти кажам. Не знам дали е... Имаше една моја драга професорка, која што за разлика од многу те онака во последно време стручњаци за поезија, таа има докторат на тоа и ми кажа дека дури и она кога го имаш одвишак и кога го пишуваш,
ќе ти замера дека е хиперпродукција. Тоа на тоа некојаш пазиш, ама тоа е само 2-3 секунди во глава и после си викаш, не можам, ќе го извадам, шо, ми е гајле. Имаш извадено, јас немам забележено видено, и сем таа за тато и мама помош. Има една од 4 врстрани. Има и една необјавена. Вчера на Твитер награди, реши да им се заблагодариш на тие што те хейта. Па, на зезање беше. На зезање беше со организаторите кои ми се другарчиња. И ја имам Твитер од 2008. Добре. И не бев ја поентата на муабетот, него беше, ај да кажем, една малце повисока, повисока цел, а тоа е некако. А Твитер беше порано многу по-кул место. Не знам, ај да не кажам, ама во последно време е како психијатрија. Мислам, секој си онака си олеснува, се пцуе, се хейта онака без исав. Кој коментар најмногу те погоди? За мене? Твит, коментар на Фейсбук, да? За мене? Ниједен. Ниједен ме погодува таа атмосфера за тие што се околу мене. Мене шо има да ме погоди? Не ме погодува. Ме погодува тоа за тие околу мене. Зашто? Ето, зашто? От кај се знам? Ти очекуваше дебата на тема твојата поезија? Не. Не. Имаш потреба таква дебата? Не. Зашто да имам потреба? Каква е твојата поезија? Релевантна оценка од јавноста да добиеш за твојата поезија, да едноставно да ја соочиш со јавноста и да видиш, да добиеш фидбек. Што е тоа што ти го пишуваш? Добро, не, воред, многу е нескромно и лажење, ако кажеш не ми е гајле до толку. Не ми е гајле до толку, ама не ми е пресудно за да престанам да пишувам или... Не знам, ако ми кажат дека е тоа ѓубре или дека е помие или било што. Да, ма моја. Љубовно си некако расположен постојано. Лирс. Сензуално. Сензуално. Да. Љубовта ти е главна инспирација? Па на сите им било. Не гледам зашто не ми е мене. Сакам да кажам... Тоа ти е... Не ми е клично. Тие чувства кон... Не ми е... Саканата, или замислената сакана, или идеалната љубов. Не ми е, ај да кажам, главна преокупација тоа, некој, не знам, романтичарско пишување, него има... Сакам да пишувам овде и сега, за оно што гледам, за оно што... Ако судиме по тоа, тоа... гледаш само љубов. Па сакам да го гледам само тоа. Сакам да го гледам само тоа. Тоа ти е бегство од некоја реалност? Па може и можеби така да се протолкува. Од што бегаш? Па не знам. Јас сум од оние луѓе на кои кога ќе видат некој на улица како проси, ме боли и мене. Не знам зашто. И... Поезијата ти е она што многумина од твојата генерација бегаат буквално физички, напуштаат државата, па, ти прибежиште, бараш вам. Па, знаеш, во... Не дека се... Во секое време е по дефолт лошо време за тие што живееле. И са работа е како ќе го издржиш. Сето тоа лудило, не знам, некој пцуе на тросет со Далјинско. Некој бега од државата. Некој кој знае, не знам, оди на кикбокс и мава вреќа. Ја може пишувам, кај да знам. Може тоа ми е тоа. Некој сади цветиња, не знам. Во љубовта исполнеци? Да, секојаш. Мислам, исто типот на... Ја те сакам, а ти како сакаш имаш еден твит. Да. Па зашто звучиш како да не си, како да патиш? Па за тоа што... Или е, тоа патење метафора за некоја друго страдање?
Па не знам, не сум ги анализирал то, до толку, не сум се себе анализирал како пишувам и зошто така пишувам, но свесен сум дека може и ти да ми кажеш нешто што те мачало, па после да испадне као мене да ме мачало тоа, знаеш? Го преземаш. Да, и ти нема да знаеш. И ова е некакво впечаток, меѓу другото, предпоставувам, кој ти го правиш со својата поезија и толкава популярност здобиваш толкава популярност, се искрениот излив на чувствата. Па не можам поинаку. А како сега да го накитам тоа во некој... Дали се согласуваш со мојата констатација дека тоа е тоа што ги привлекува луѓето, дека да. Едноставно многумина би сакале така спонтано да ги кажат емоциите, но не можат. Па тоа ми е некако... И во тебе се пронаоѓаат. Во тебе го пронаоѓаат ако... она што нив им треба. Тоа е најголем комплимент што може да го добие било кој пишувач, писател, поет, поеманија. Се обидам да протолкуваш зошто, зошто таа твоја поезија ја толку имам, популярност? Ја имам... Здоби се многу кратко време. Неколку пати кажано таа поеманија ситуација. Има една малечка книгичка, се вика Седум прошетки низ наративните шуми. Еден гениалец, Умберто Еко. И после толку награди, толку признанија од, не знам, врвот на интелектуалците во светот, тој вика, во таа книга спомнува малку е, не знам, 3-4 реченици, спомнува, вика, најголем комплимент ми беше од едно гневно писмо на еден мој читател, каде што речи си онака до винување го донесол дека лаже и како не му е срам. А тоа, вика, беше за една моја книга каде зборував дека на таа и таа улица, таа и таа година имало страшен пожар и се е случиле не знам колку работи. И какви работи. И овој читателот му го пратил писмото: книгата ти е супер, пишувањето ти е супер, само немој да лажеш, немаше во таа улица пожар, јас живеам во таа улица, не е точно, ова за куќата да, да, ова се ти е вистина, ама ова не е точно. И вика, јас на почеток сакав да му вратам онака ладно, као олабај во смисла тоа се поинтелектуално кажано, олабај фикција. Но од друга страна, вика, му пратив едно многу љубезно писмо и баш онака најтопло колку што можев му се заблагодарив, затоа што тој толку се соживеал со тоа, што помислил дека стварно имало пожар и дека стварно јас сум чекорел по таа улица и сум живеел на таа улица или не знам како било. Значи тоа е најголемиот комплимент во некоја пишувано која ќе го прифатиш како своје. Тоа е она како на врв на јазик која ти е некој збор, а ја ќе го кажам пред тебе. Во разговорите со тие што чита, што ја сакаат твојата поезија да дознаеш, што е толку што тоа што ги фасцинираш? Па ваја човечкото, не знам, искрено тоа, само што никој не го кажува тоа. Имаш една песна каде... Може да фали ли обшеството, дали влезено во таков дефицит на искреност, на па спонтанност, на љубов? Од старт... И една место тоа субституирано со лицемерие, со па еве, лага... Имав една со песна, антиподот, песна од... Не знам, уште ми е чудно песни да ги викам, не знам ништо се. Но каде има зони, знаеш, од памук, која ти се собира во папок, една другарка ми каже, како бе можеш за тоа да пишуваш? Колку е тоа, не знам. А викам, тебе не ти се прави така? Некојаш? Да, ама како окажуваш тоа? Па на сите ни се прави, само никој не збори за тоа. Мислам, нормално беше во еден посимпатичен контекст спомнато тоа. Ама... Јас од старт и Фейсбук кој отворив и Твитер, и од старт ме нервираат тие муабети, ајде бе, сето тоа е лажно, тоа, не знам, све е фейк, се тоа е правење филмови, не знам, ти што, а мене, не бе, чекај, зашто, ја и таму ќе бидам ја, што има врска? Викаш, не си, преземаш нечија друго страдање, значи не се тие твои емоции, или се твои емоции? На крајот се мои, ама не мора да значи дека изворно потекнуваат од мене, од типот на
која ти е таа бе, која ти е таа што пишуваш, или за кого беше ова? Еј, ова за мене беше, мислам, за нас беше. За мене, за тебе. Се ова девојките прашуваат, ова за мене? Па, има ситуација. Еј, ова како јас да сум го пишувала, еј, ова како, не знам. Да, може, верувам. А кој влијае врз тебе како поет? И пред малку спомнавме, имаш, има една вехтеровска да. Доза во, на дух во, во твојата поезија, страдањата на младиот Вертерот Гете, што е дело со кој почнува романтизмот. Да. И сега ова како некој личи на тоа и како да е некаков неоромантизам овде во... Знаеш, во... има една груба теорија, или нека не ми замера цеја професорките, аз пар така ја запамтив, дека всушност и нема стилови во, во уметноста, него само има две епохи, како, како Ерос и Танатос, и кои се само шифтаат, менуваат една преку друга. Тоа се романтизам, реализам, романтизам, реализам, романтизам, реализам. И сега, јас и која бев кај Ана Јовковска во Пулс, тоаш го спомнав, мислам дека доволно ние веќе од таа блудкава атмосфера која што се, се, се створи, некако мислам дека се исцеде енергијата и од постмодерна и од постпостмодерна. Некако дека и сега се враќа се засидиме од сета суровост. Од се, ресет. Да, и сега мислам дека чекај, ни треба малце над човек еден по по поискрен и по но по лиричен пристап кон кон се дека не е се не е се крв и месо и сперма и плјунка и и не знам некој животински нагон и дека сепак има нешто малце поинакво и мислам дека ова ова време си го има потреба тоа. Една од песните ти е за твојата генерација. Што е со твојата генерација? После таа песна имаше... Мене ми беше многу драго што... Имаше коментари од типот на... Плачев. Имаше коментари од типот на... Пцовка. Како можеше. Имаше коментари... Зошто, како можеш? Па како можеш да го ставиш сето тоа? Очигледно се најдоа многу. Но тоа е така. Пак ќе кажам, ти мислиш за твојата генерација дека дека заслужува повеќе, јас мислам за мојата дека заслужува повеќе. Да, ма ја третираш и самиот за изгубена генерација. Па е, имам чувство дека дека е, не дека не може не може да се најде, него дека некако јас јас сум роден конкретно 84-та и ние малце фативме од некој систем скрос малце. Понатака бевме дел од еден систем кој се гради. Па уште го чекаме некако тој тој систем, но небитно е целата политичка констелација, економска, социјална. Го некако мислам кого, дека некако мислам дека чекате некој да ви го донесе. Некако мислам дека го изгубивме системот на на вредности, некако сме. Што мислиш ти твојата генерација што прави за да воспостави некаков систем свој на крајот кој на свој вредности? Па тоа, тоа ми беше поентата дека само чекаме нешто. А всушност не знам дали дали прави. Што чекате? Deus ex machina? Не знам. Само как, како како да чекаме нешто? Зошто зошто што мислиш зошто е таа пасивност, таа летаргичност? Е па тоа ме боли. Зашто? Значи јас сум видел многу поживи луѓе кои имаат 50, 60 години, многу поживи во очите, отколку некои мои, ајде да кажам, врсници или млади кои ги среќаваш на улица. Мислам дека и не, не сме далеко ни од, ни од светски тренд, дека, не знам, еве последно во Англија има многу млади кои што го посегнуваат по најлошото. Словенија го прави тоа. Ке си дозволам да кажам, бидејќи знам, нема да бидам по-конкретен, ти беше политички активен.
Не си повеќе? Не да не сум, не може, мене ми пречат тие, не ме интересира политика. Не може да не те интересира политика. Него, муабетот ми е промена, како промена не иде сама по себе. И сите... Помалку си или повеќе си активен од времето кое ја знам дека си активен? Исто сум активен. Исто сум активен, но гледам на некоја... Сакам да те прашам, дали си разочаран од тоа? Дали мислиш дека тој ангажман е бесмислен, може? Не, многу ми пречи во целосната, значи, политичка констелација во Македонија, ако ме прашаваш, таа анализа на место синтеза од обете страни. Значи, она делење од сите страни, она делење на наши и ваши, на не знам, на сино, на црвено, на жолто, на не знам, на какво, за некое општо, било какво општо прашање. Значи, има прашања кај нас кои што не поднесуваат делба по никаква основа, ни на, не знам, човечка, расна, етничка, политичка, и тоа ми пречи каде што еден став по дефолт е и за друг став веќе створена слика. Не, јас можам да бидам, не знам, за ова про-десничарски, за ова про-левичарски, за ова про-центар, зависи од ставот. Значи, тоа ми смета, само таа груба, као со нож, пресечена. Дали оваа поезија романтичарска, ова враќање назад кон себе, кон собствените чувства, во таа интроспективна варијанта, дали е бегство, од реалноста и од немоќта да се променат нештата? Па секое пишување е бегство од реалноста по дефиниција. Има еден муабет, мислам дека е од Жижек, кој вика пишувањето е легална шизофренија. По дефиниција, легална во смисла на општествено прифатена. Значи, тоа е самиот чин на пишување, е разделување на себе си. Така да, да, може би е, но не гледам ништо лошо и во тоа да е така. Се дури остане така. Повеќе ми пречи она, затоа и тоа романтичарско гледање, повеќе ми пречи на она, на... Ај ќе се вратам пак на првите муавети. Кога луѓето едноставно го те плюкаат, а не прават ништо со себе си. Значи, може да е бегство од реалността и дрога, и алкохол, и не знам што. Дури е спорт, дури е пишување, дури е, не знам, сајање компир, тоа е окей, да ме. Да те прашам, како оди продажбата на книгата? Добро. Продава? Па, вечерта која беше промоцијата, го... Девојчинјата што беа тука, едно девојчинјата ми како скршија пултот. И викам сега како? Па, така, го скршија пултот. Добре. Значи, има луѓе сакаат да купат книга, не. Па тоа е најмногу што ми дава... Имаш фидбек од постари колеги, поети? Имам, ама од друга страна тоа ми изля... И сега... Не знам, околу тие дебати што е поезија, каква треба да биде поезијата, и сега јас треба да излезам со рецензии. Видете професор доктор овој што ми кажа, видете професорка што ми кажа, видете, не знам, писателот тој и тој што ми кажа, и сега... Да, имам, но не треба тие повеќе да ми значат од некој обичен човек од автобус кој ќе ти сретне и ќе ти каже, не знам, браво, или се најдов, продолжи. Тоа е тоа што ми смета кај младите, нови, надежни поети или писатели, што ако ти кажал професор, доктор, тој, да, дека е добро, и ти стварно си добар. А ја, ако ти кажам, тогаш, добро, фала. Не, исто е битно. Ке продолжиш да пишуваш на латиница? Абе, не. Немам на телефонот, немам кирилична поддршка. А имам телефон со кверти, тастатура, инсистирав. Без ти ги пишуваш на телефон?
Да, ги чуваме. Здрасти, некојаш. Повеќето се така. Кој седнеш дома, немаш на кирилица, ги напишеш? Ме мрзи. Мислиш дека треба да бидат на кирилица? Мислам. Мислам дека треба да бидат на кирилица. Во смисла дека имаш одговорност за негата на јазикот, на македонскиот јазик? Имам, имам, но во тој аспект морам да спомнам дека сум страшно неодговорен, ај да кажам, не дека го понижувам јазикот, туку тоа е еден момент каде што чекаш, јас пишувам во еден здив. Значи, буквално и не се враќам на тоа. И чекам да не ми избега, да не ми избега. И во тие моменти дури ми поминува, не знам, сликата или мислата во глава, апсолутно ми е небитно дали не знам се пишува одделено или споено. Ето, сега да ти ја да те захейтам по сите други. Мислам... Глаголот и негацијата, ќе почнеш да ги пишуваш одвоено? Не, ќе почне некој друг или, да ги пишува. Или може би, ако не ти е некаква стилска фигура, која јас не можам да ја препознам, да ја дефинирам. Не, на некои места има стилска фигура. Не знам, како, например... Нема, ќе признаеш, важно е да се внимаваат на елементарните... Фала стандарди, Богу, дека е важно, но е наискрено кажам, дека ме мрзи да се навраќам и да корегирам, не знам, такви лекторски грешки. Творет, но... од секојаш се расправ, еве, прво со татко ми е професор по македонски. И страшно му е битна таа, не знам, форма и... Срамот е, дете ми си, немој да пишуваш така, мислам, стопати сме се, не да не знаеш, ги знаеш правилата. Јас имам современ македонски, 2 години студирав. Но секоја се расправав, добро, да, во еден здив е напишано, ќе му се вратам, ќе окорегирам, сега ми е мака, но секоја гледав на чека бе луѓе, сликата ви е побитна или рамката. Рамката се вади, се поправа, ова дали е добра. Секогаш ми беше побитно што е напишано, не како е напишано. Охи, Дарко, ти благодарам за разговорот. Фала ти тебе.